ми остави впечаток дека беше многу комуникативен, така да кажам, дури позитивно зајадлив кон мене како кон позната, нели, комунјарка, која пишувала сене што за него, во него немаше злоба. Тоа ми остави, тој беше првиот впечаток. Вториот впечаток беше кога отидов во Истра, во нивниот дом таму, сакав да видам што е вистина од она што сум пишувала. И јас, како и многу други новинари, служејки се или паѓајки во стапицата на проекциите за него, што ни ги сервирале, еве сега така условно да ги наречам тајните полицајци на СДСМ. Значи, знаевме дека е сладкар, знаевме дека е шверцер, дека е матна личност која работела, што знам, за разни служби. Во тие 7 дена кога бев таму, на крајот на летната сезона, јас го видов Љубе Бошковски како работлив човек, кој од рано сабајле, значи, го обслужуваше своето домаќинство. Од месење леп, до хранење животни, до подготвување јадења за гостите, се осетив бедно, бедно како новинар и како човек, и таа одговорност никој не може, мислам, да ме ослободи од таа одговорност, јас лично ја носам, како и сите ние, со тоа што создававме кај народот, преку нашите медиуми, лажна или намерна представа за Љубе Бошковски како лош, некомпетентен човек, неодговорен човек. Мислам дека дело од тоа беше смислено. Мислам сега и со оваа дистанца што ја имам и на станите што се случија, но и што го снајдоа Љубе Бошковски директно, мислам дека беа дел од една замислена, така да речам, режија, и дека Љубе Бошковски многу пред да почне војната, која никој не ја уште не ја објаснил како неизина природа, како причини и поводи за војна, мислам дека он беше избран како најпогоден да биде жртвуван во оваа политичка игра, така да речам.